Го продолжуваме циклусот емисии Го сакам Кавадарци. Отсликуваме се она што е актуелно во општината, се она што значи подобрување на условите за живот на жителите на општина Кавадарци. Така ќе биде и со ова издание на емисијата, која што ја посветуваме на работењето на територијалната противпожарна единица Кавадарци. Знаеме дека во изминативе години се направи доста во противпожарната станица во Кавадарци, реновирање на зградата, набавка на нова опрема, обезбедување на пожарникарски кадар, се со цел да имаме една служба која што, не дај Боже, кога ќе затреба, ќе биде спремна за действување. Впрочем, тоа и се случи. Кавадаречката територијална противпожарна единица веќе успешно се справува со предизвиците на терен. Наш и ваш соговорник во емисијата е командирот на територијална противпожарна единица Кавадарци, господинот Александар Чодамов. Здраво. Благодарам што сте дел од циклусот на овие емисии Го сакам Кавадарци. Целта е да прикажеме се она што се менува кон подобро, а е за добробит во заедницата и за подобри услови за живот. Так, за граѓаните во секој случај, да. Вашето работење има историјат. Тука би почнале со едно представување на податоци од историјата. Кога е основана противпожарната единица, да слушнеме за почеток на нашиот разговор. Па так, вака, пожарникарството во Кавадарци, за жал, нема некој вака точен историјат. Се што можев да се потрудиме да најдеме е со помош на архивите на локалната самоуправа, постарите колеги што веќе заминаа во пензија. Така да основните податци што го имаме, ќе ги испрезентираме или спрема граѓаните, чисто на запознавање како што кога. Али општо за пожарникарството, значи едно мало запознавање за пожарникарството. Пожарникарството за мене е едно од најхуманите, значи професии што може да се постојат. Главна цел му е згаснување нели на пожари, на они пожари кои што може да нанесат голема штета, нели, како од материјална причина, па така и нели, не дај Боже, човечки изгубени животи или едноставно или повредени. За се работи ова професија како нели пожарникарство, мора да имаш хуманитарен карактер, едноставно мора да го имаш тоа во себе. Значи не може секој ден да биде пожарникар. Лицата кои што нели работниците, колегите кои што занимава со ова професија се некуваат пожарникари. Пожарникарство како пожарникарство е обврзано со доста напорни тренинзи кои што мораме да ги имаме, поради тоа што доста е од искуство, можеме да кажеме дека голем број на пожари се неколку часовни, така да сето тој терет и опрема на нас и... Потребна е кондиција. Потребна е доста кондиција, да. Доколку нема желба и верба во тоа што го работиш, така да кондицијата е, ќе биде и неминовна во секоја ова работа, така да пожарникарството, баш поради овие причини што ги спомнав сега, е едно од најхуманите работи што постојат. Во Македонија пожарникарството, или на Балкона да речеме, ајде поточно, пошто е во тој период што го спомнам сега, дали сме били како држава, тоа е 1836 година, првите почетоци за пожарникарство Македонија, тоа е во градот Битола. Значи носител на противпожарната заштита на територија во сегашна Република Македонија, почетоците се во градот Битола, започнувајќи од 1836 година. Тогаш изгорува таа чаршија, за нив многу позната, кај што била многу позната за трговијата во тој дел, за целиот Балкан зборувам. Така да таа несреќа била се случила и била стварно многу голема, со големи материјални трошкови. И тогашниот нели Валија наредил дека мора да има на таква служба за заштита за видне да не се направат такви, да не се повторат такви штети. И од тогаш се формираат првите екипи и се продолжува нели тоа, се шири како се види изградовите во. Да, се гледа како добра идеја, сигурно покажа неки резултати и се шири понатаму, така да одлучено е да почетоците на пожарникарството во овие простори да биде баш тој момент, таа година 1836 година, почетокот Битола. За Македонија земене како денот на пожарникарите, за пожарникарство е одлучено да биде датата 20 мај. Така да тој ден го прославуваме сите во Република Македонија како посебен ден за нас. И оттука веќе натаму го прославуваме секоја година. За почеток во пожарникарството во Кавадарци, би можел да кажам, дека според оние податоци што можевме да дојдеме, дека првата пожарникарство единица е формирана негде веднаш после војната, после Втората светска војна. Првите докази како такво се околу 1947 година, 48-та.
дека е формираната првата пожарникарска единица во Кавадарци и таа била сместена во некогашниот тогашен центар, новиот центар, тоа е позади сегашен хотел Балкан на самиот плоштад. Тука била стационирана тогашната единица. Според подаците кои што дојдовме, мислам дека таа единица првично бројала 8 пожарникари и се служила само со едно моторно противпожарно возило. Место положувате на тогашната противпожарна единица или противпожарен дом од тој период кој што спомнавме 47-48 година се наоѓало нели позади Балкан се до 1954 година кога е почната со изградба овој противпожарен дом, денешен кој што сега се наоѓаме. Било потребно нели до изградување и формулирање како што е наликуван еден нов противпожарен дом, биле потребни 2 години. Така да таа единица се преселува комплетно и до 1956 година во овие простори каде што сега. Од 1956 година се променуваат броите на нели на возила, инвестиции, нови пумпи, нели како се и технологијата одела напред. Ете, така да и потребите од нови инвестирања, нови видови на пумпи, нешто имаме некои слики кои што успеав да ги видам во од архива. Се инвестирало, се правило. Меѓутоа бројката на пожарникари била тука негде, значи од 8 до 9, 10 максимум. Се до пожарникарство било стандардно или да речем и како единица и како професија. Се до еден немил настан кој што настана мислам дека била же 31 октомври и до 1976 година, ако не се лажам, 74. Е така да добро што ми исправи. 31 октомври 1974 година кога настана еден од поголемите пожари во град Кавадарци, да речем можеби се уште најголем, кога изгорува стоковната куќа во Кавадарци, кога што тери, тогаш била нов објект, голем објект, значен објект за градот како институција, да речем како општина. Изгорува поради недостигот на бројката на пожарникари, на недоволната опрема кој што се до тој момент никош некој не очекувал дека такво нешто би можело да дојде. Толку голем простор, толку голем објект. Ете така, дека со пожар со такви размери би можело да се случи нели на еден град. Од тогаш навеќе веќе локалната самоуправа веќе се огледува некои недостатоци, некои работи кои што би требало се променат и мислам дека тука почнуваат некои инвестиции каде што се набавени две нови возила FAP-13. Тоа било точно и до 1976 година се добиени тие возила и можам да кажам дека се до денеска се уште ги користиме. Се уште се во кондиција? Се уште се во добра кондиција можам да кажам, ги користиме. Морам да кажам дека имаме голема поддршка, не дека се нерасцепливи, меѓутоа имаме добра организација, многу добра координација сме со локалната самоуправа, така да секој еден остаток веднаш се поправа. Значи не смее да се остави нити еден ден, нити еден час, за да тоа остане како такво. И имаме разбирање од таа гледна точка, така да барем од кога, јас сум тука, не е дозволено и со овој локално самоуправство моментално со градоначалникот Митко Јанчев имаме тотална соработа, тотално разбирање што е многу важно. И мислам дека тие возила се во добра кондиција, никош не биле оставени ниту еден момент да не бидат во такви како што се сега. Кратко историјатот е тоа, тука сме втели 56-та година и од 56-та година покрај овој пожар со овие измери 74-та што биле. Исто така бројката варира од 13 до 14 пожарникари, нели пензија, вработување. Опремата е таа, оприлика со две возила се работело, со една помала застава, покасно негде набавено околу 70-те години, крајот на 70-те години, 80-82. И тука негде функционира долги години, да речеме деценија. Значи како таква со некои поголеми измени, ако можам така да кажам. Противпожарната единица, како единица, значи можам да кажам и пред период и после период. Значи, слободно можам така да се изразам, се мислам дали да го употребам овој термин, меѓутоа според тие настани што биле пред и потоа мислам да, дека можам да кажам дека тоа е стара ера и нова ера, можам слободно да кажам. Новата ера за пожарникарите веќе доаѓа по доаѓањето на градоначалникот Митко Јанчев. Морам да го кажам, не е политизирано, тоа е задоволство кое што морам да го кажам од срце. Па мислам дека граѓаните сами може да го увидат тоа, значи тоа е визуелно, тоа не е нешто што не може да се забележи. Некако пожарникари можеме уште повеќе да го сетиме тоа и на своја кожа. Така да можам да слободно кажам дека новата ера веќе на пожарникарство се започнува и со неговото доаѓање како градоначалник на град Кавадарци. Тоа започнува модернизацијата, набавка на нова опрема,
вработување на луѓе кои што се потребни да действуваат. Ајде сега да го опишеме тој момент. Со каква состојба или со колкава бројчена состојба располагаме од возен парк како територијална противпожарна единица? Колку вработени се делот пожарникарската единица? Так. Ние кога дојдовме, тоа беше 2018 година, се вработивме 16 мина пожарникари како нови пожарникари. Кога дојдовме тука, затекнавме пожарникарска бројка од негде 8 мина пожарникари. Законот за пожарникарство на Република Македонија е доста децидени и прецизен. Тој се определува според километрите, значи според општината покриена што ја покрива, според опасноста која што доаѓа, значи дали покрива шумски предел самата општина, бројот на жители. Така да според закон ние кавадарци треба да има 26 пожарникари. Можам да кажам дека ние сме втора по големина општина која што покрива најголема територија во Република Македонија. Таа бројка од 10 што сме ја начекале тогаш, веднаш прерасна 26 пожарникари, пошто нели како млади пожарникари бевме оптеретени, морам да кажам, под наводници, нели, со доста обуки, поради тоа што немавме многу време, моравме таа обука и со, нели, со работка со постарите пожарникари, таа да биде максимално брза и оптеретена, да кажам дека тоа беше секојдневно. Не се гледаше временски период, дали на себе, дали на вечер, пошто имав нели доста обуки на вечер. За среќа или за жал, ќе кажам, таа обука, периодот што го начекавме кога се вработиме, баш беше овој летен период и беше сезона, можам да кажам, на шумски пожари. Така да таа обука што ја добивавме од самите вежби, ја практикувавме веднаш и на пракса. Може би тоа ни помогне на нас, ние како млади пожарникари, да стекнеме по-големо искуство. И да нели стендоградиме како такви како пожарникари. Модернизацијата освен бројката на пожарникари, значи нели бројката од 10 мина и 26 мина не е исто, да се покрие посебно територија голема како општина Кавадарци, кој што нели кажавме дека е втора по големина, не е мала, таа е значителна разлика. Со истиот момент, значи самите граѓани може да се чувствуваат послободно. Значи ги немавме оние ситуации кај што е, доколку имаме некоја интервенција, една интервенција па не де Боже за втора што ќе правевме. Сега сме добро покриени, со добра бројка, имаме доволно луѓе да интервенираме на повеќе места во исто време. Имаме добра практика направена, значи во самите наши внатрешни процедури што ги имаме направено и тие се одобрени од општината. Имаме доста тимови кои што се како припремни тимови, кои што се на располагање, без разлика кога се дома. Докажано дека тие припремни тимови се навистина припремни тимови, не е дека е само нешто на хартија подготвено. Сме ги проверувале многу пати, за жал, ќе речам многу пати. Интервенцијата е се многу навремени, се брзо. Оние колеги кои се повикуваат од дома се навистина за кратко време пристигнуваат во пожарната и за кратко време сме излезени на терен. За да биде сето тоа така, мислам добро и подготвено, нели и навремено интервенирано, освен луѓе, освен пожарникари, ни се потребни и нели материјални средства, опрема и така натаму. Кога дојдовме овде, за жал, старите пожарникари, нити па никако млади пожарникари, немавме никаква заштитна опрема. Што е многу ризично. Што е многу ризично. Па не само што е ризично, види, кога немаш опрема, со малци, на друг начин го гледаш пожарот, оджинот, на друг начин имаш пристап спрема него. Така да многу е подруга кога знаеш дека си заштитен и нели, брзината, храброста да се спротивстиш, да му дојдеш во, нели, во поблиска близина, за да може да се сложиме, да се бориме со него, е многу поразлично. Знаејќи го тоа градоначалникот, тој беше и веќе претходно запознан со цела проблематика што имаше противпожарната служба. Инвестициите, првите инвестиции настана многу брзо по нашите доаѓање. Значи бевме веднаш опремени со професионална заштитна опрема. Тие се одделува кои што се доста скапи, се доста ретки, ги нема во редовна продажба и се многу скапи. За среќа, ете, градоначалникот со добра координација со Drexler Meyer компанијата, можам да една благодарност и до Drexler Meyer за донацијата што ни ја пружија. Така да на денот на пожарникарите 20 мај истата година ние добивме на донација од 26 професионални униформи кои што се отпорни на доста високи температури.
таа донација добивме од директор на фонденот на единицата. Имавме презентација направено, имавме вежби во таа част направено, така да имавме доста гости. И мислам дека тоа беше доволно за да, ете, поздравите господинот Мурингер, сето тоа го увиде како такво и ни помогна да се, нели, опремиме, да се заштитиме како такви. Техничката опрема веќе за кратко време почне да пристигнува. Сета она опрема, дали противпожарни црева, дали се оние специјално пумпи што се за испумпување во случај на елементарни непогоди, возила кои што ни беа исто така многу неопходни. Овие возила што ги спомнавме претходно, нели, тие се во добра кондиција, меѓутоа не се доволни. Не се доволни, да, си имат години си го прават своето, се малце спори. Имат многу добра носивост, значи пумпата му е толку прекрасна состојба, тоа е нешто одлично, дури овие новите возила ја нема таа пумпена моќ кој што има тие. Меѓутоа години си го прават своето. Се бавни, се, значи не се исто. За среќа почна да пристигнуваат и возила, тоа се донации кои што ги обезбеди градоначалникот со помош на бизнис секторот, со помош на инвестиција од самата општина, од буџетот на општина Кавадарци. Така да почна да пристигнуваат, добивме, можам да кажем, меѓу првите во Македонија, освен Скопје, нели, ако ги изоставиме како, нели, бригадата како најспремна. Може да кажем, може би добивме први возило, моторно возило камион, скала, кој што може да се издолжува до 30 метри височина. Кавадарци има високи згради, тоа не беше многу необходно и потребно. Така да за многу кратко време го добивме тоа. Мислам дека набавката е донесена од Германија. И е тоа со помош на бизнис секторот од град Кавадарци. Понатаму веќе пристигнува доста опреми, нови возила, джипови за брзина, за техничка интервенција. Имаме добра координација со дирекцијата за заштита и спасување, доста добра соработка. Мораме да им се заблагодарам преку вашиот медиум. Имаме, нели, со локалната испостава на дирекција за заштита, меѓутоа преку нив и со комуникација со нивниот центар од Скопје, каде што ги запознавме со нашата ситуација, со нашиот недостиг на опрема. Беа не посетија току, увидија за што станува збор и во координација, пак ќе кажам, со градоначалникот, беа на редовна линија. За кратко време добивме дополнителна опрема. Добивме оние маказите, хидролични макази кои што ни беа и повеќе од потребни, бидејќи Кавадарци се наоѓа некој раз крстопат помеѓу, нели, во голема во близина ни автопатот, значи па што води баш во средината сме и за жал да имаме голем број на технички интервенции, ги водиме како технички интервенции, оно што се сообраќајни незгоди, каде што некои се, нели, со потешки последици, некои се послаби, меѓутоа оно хидроличен алат што го добивме ние преголемо значење за град Кавадарци, па и пошироко, пошто ние покриваме поголема територија. Освен хидроличниот алат, морам да спомнам дека добивме и поголем број на пумпи за испумпување на совода. Нели, Кавадарци е такво место каде што имаме порвени дождови, имаме навистина порвени дождови. Ние како противпожарна единица учествуваме и во, нели, испумпување на она вода што е по влезовите, по зградите, по куќите, по дворишта. Секаде каде што е потребно, секаде каде што е побарано од нас интервенција, ние сме интернирале. Сме испомповоле, сме помагале и сме биле таму се додека било потребно да станеме на лице место за, нели, за самата испомош. Нели, пренесување ствари и хуманитарни работи кои што некои не се дела како обврска на пожарникарите. Меѓутоа, нели, таму сме, тоа не е работа, тоа не е должност, но служиме на народ на граѓаните, постоиме за нив и така и ќе остане. Колку време е потребно од пријава до излегување на терен, збориме за услови за интервенција во непосредното градско подрачје. Нели, брзината на интервенција е многу важно и каде е повикот или каде е пожарот. Да, во право сте. Па можам да кажам, за нашиот град не е многу голем, така да брзината на интервенција ни се следува за многу кратко време. Сега да не зборуваме во минути, може да биде тоа 2, 3, 5 или 10 минути. Меѓутоа брзината е многу добра, веќе ние со градоначалникот имаме еден во планот, ние тоа не е двогодишен план, и тестирање и проверување на спремноста обуката на пожарникарите. Така да доста пати тие се тестирани, имаме подготвено извештај, сето тоа дури и со видео запис го имаме како таков, дали навистина ќе се појават на тоа место, дали времето се мере. Така до сега се покажа колегите како доста добри, доста брзи во случај на интервенција.
имахме голема концентрација околу тоа, околу самата обука, брзината на обликување на таа професионална обука, место поставеност, значи тоа е многу важно. Самата зграда ја поставивме баш на тој начин, односно со обликуваната, да наречам така, со професионалната опрема и баш на патос према излезот на, нели, до новите гаражи што се. И сето тоа допринесува, макар и во секунди, да, сепак се некогаш и секунди се многу значени, може мораме да спомнеме тоа. Дигитализацијата на самата пожарна единица или цел двор, ако можам така да го спомнам, е многу значајна, бидејќи при самото реновирање на противпожарната дом се реновира и гаражите. Беа, нели, изградени скрос тотално ново поставени гаражи. Тие се максимално автоматизирани, така да зимно време, нели, да не навлезе ниската температура, да не направиме некој проблем околу, нели, замрзнување, дали за нафтата, дали за водата, дали за самите возила. Тие се електронски, се механизирани, се затварат, имаме и грејење внатре. Вратите се отвараат со далечинско пробување, така да во случај да добиеме повик, тие се отвараат веднаш од страна на дежурниот оператор кој ще е дежурен. Доле, веднаш се отвара со дајинско внатрешноста на дежурана, додека пожарникарите, нели, се спремат со целокупната своја опрема, вратите се вече високо подигнати, така да немам никаков проблем. Место положбата ни во центар за градот, некој што е предност, нели, се ножиме брзо, можеме да излеземе било каде, некој што е негативно според густија сопречај. Ali, начале, како, да, говорили ли сте кога ќе слушнат сирената или ќе го видат ротацијското светло, знаат ли да направат предност да го пуштат возилото кое што има предимство на винување? Так. Па до сега немаме некои поголеми забелешки, нели, морам да спомнам поголеми, има некои мали недоразбирања, меѓу тоа... Лоши паркирања... Со паркирањето, да, запозната е локалната самоуправа околу тие неколку интернети што сме имали, тие се запознати, мислам дека се работи секојдневно на решавање на тие проблеми. Нели, со самото, морам да спомнам дека сообраќајниот метеж малку и го осетивме на нас со тие интервенции што ги имаме, со овие паркинзи поставување, со обележување на местата, нели, за паркирање на возила. Меѓутоа, секојаш може по-добро, нели? Ако можам да го искористам тој војнички, зашто викаме дека секојаш може по-добро. Сме задоволен од граѓаните, имаме... До сега сме имали разбирање кој тоа. Морам да ви спомнам, Ангел, дека за разлика од првите години кога нели се вработевме како пожарникари, минатата година и ова година, може би за прв пат, нели, според информација што ги добивме од постарите пожарникари кои сте овде веќе 20-30 години, граѓаните почнаа да доаѓаат и да пријавуваат работи кога сакаат нешто да сработат дома, дали да изчистат двор, да западат лисија, дали прашуваат за совети што да правиме, дали може да ги запалиме, дали можеме да ги фрлиме на мелци, што до сега не било никош пракса, барем според сечавањето на постарите пожарникари, да, така консултација вика не се сечам, вика некој дошол да направи. Така да се давам дека оние превентивни мерки што ги преземаме со локалната самоуправа, дека веќе враќаат на плот. Значи веќе го осечаме напредокот, осечаме разликата. Мислам дека за тоа ни дава, нели, мотивација да продолжиме понатаму, че продолжиме со најпревентивни мерки што ги имаме во соработка со локалната самоуправа, и многу ни е драго, нели, мило кога имаме такви ситуации. Значи пријавување, се допрашуваат како треба, што треба, што е, нели, многу мило. Околу оние превентивни мерки што ги спомнав сега, нели, самиот разговор не е навлечен на таа тема превентивни мерки. Мислам дека имам неколку проекти кои што ги работиме и заедно со мој општинар и со инспекторите од локалната самоуправа. Можам да го спомнам и Министерство за внатрешни работи, нели, Црвениот крст, дечките што се од Црвениот крст. Имаме доста вежби направено по училиштата. На секое, сите основни училишта ни се веќе, да наречемо, секој училиште веќе направено една вежба, каде што сите тие ученици се запознати кое е место на евакуација, место положбата, начин на излегување, тоа е од голема важност за нас. Во сите училишта, што ме радува, нели, тој факт дека има голем број на млади деца кои што се веќе членови во Црвениот крст, кои што веќе сите имаат основна обука за овај проблематики, за, нели, елементарна непогода, евакуација, па и да давај на прва помош на повредени лица. Така да со нима соработка, со оние ученици кои што делат Црвениот крст, во сите училишта ги имаме како такви, нас не улеснуваат многу работата. Значи тоа се забележува уште при самите вежби, нивната движење, нивниот начин на кој што сето тоа го соработуваат, не дава поголемо задоволство. Самата организација на движење при такви, не дај Боже, да.
хаотични состојби. Така да, се менува. Знаете, се менуваат и навиките на луѓето, навиките на децата. За нас тоа представува едно големо задоволство, што знаеме дека е така. Баш поради овие причини ќе продолжим со тие вежби. Сега малце оваа година нели застанавме, нели, ако можам да речем оправдани причини поради оваа ситуацијата што имавме со COVID-19. Во сите сфери имаше застој. Да. Така да, како би завршил тоа, ние продолжуваме со вежби, продолжуваме со нашите активности кои што не беше започнато. Други превентивни мерки кои што ги преземаме како противпожарна единица во соработка со локална самоуправа, тоа е посета на сите стамбени објекти што ги има во град Кавадарци. Значи со инспекторатот за од локална самоуправа добивме нели податоци за сите стамбени објекти. Го поделивме градот, нели ние се поделивме како со тимови и имавме нели известување до сите стамбени објекти, стамбени влезови дека во одредено време од денот, тоа обично го правевме поручек околу 18 часот нели да исклучуваме малце, кога сите се дома нели после ручек време одморени, мислам дека тоа време беше најповолно за таа намена. Ги посетивме сите стамбени објекти во град Кавадарци, каде што беше презентирано нели преку флаери, би имавме изготвено неколку илјади флаери, тоа беше изготвено од страна на локалната самоуправа. Градоначалникот ни даде зелено светло за таа идеја, ја прифати како таква. Моделевме флаери, да, овие постарите пожарникари, на таа средба со станарите ми презентира се тоа на непријатно искуство што ги имале уназад годините, посебно во период во зимскиот период. Зимскиот период не имаат се повеќе проблематични, да речем, од една или една точка. Со палење на оджаци, тука инсталацијата не доста беше присутна, посебно ова зима, дали оти сите бевме дома, сите се греевме. И беа запознати, значи, причинител на сето тоа што може да биде, дали она дополнителни кабли што се прегријување, дали оние грелки да се покриваат нели со дали со алиште, дали со неки други лесно запаливи материјали. Така да ти, според не водиме евиденција нели колку пожари имаме во текот на годината и тоа го правиме, го делиме по месеци, правиме добар еден органограм, го имаме тоа секоја година и мислам дека и бројката на пријавени интервенции за оджаци секоја година се намалува. Според комуникацијата што имаме со листа кои што се оджачари во град Кавадарци, кажа дека од година година и нивната работа се зголемила. Зголемува, што значи се чистат оджаци? Ете така, тој податок ме радува, поради тоа што мислам дека веќе народ се освестува, почнува да ги гледа вредностите, значи да не обичен изчистен оджак, таа финансиска сума што би требало да се одели во споредба со тоа што би можело да се изгуби. Да, кратко може да проголти јадници. Ете, така, мислам дека дава резултат, се надевам дека тоа е поради оние превентивни мерки, сепак, нели, будењето на свеста на граѓаните е големе, сепак тоа е нивна благодарност, значи, луѓето сака да промени. Може ми треба оној, нели, што го викаме wake-up call, нели, некој позив така што би можело да ги разбуди. Меѓутоа нас не интересира крајната цел. Крајната цел дава резултати, така да ние сме задоволни како така. Колку повеќе ни дава задоволство и позитивните резултати, ни повеќе ќе работиме. Најважно е пожарникарите да имаат што помалку работа или никогаш да немаат работа так. За доброто на сите. Да. Тоа е општо за заедницата. Меѓутоа споменавме дека често сте на обуки, меѓутоа Кавадаречката противпожарна единица реализираше и мощне значајни вежби, ја покажавте спремноста, бевме сведоци и ние медиумите на тие вежби. Еве да проговориме за спроведените вежби. Да, за да имаме сето таа спремност, нели, мораме да имаме одредени обуки. Тие обуки, ви спомнав на почеток, дека беа многу напони на почеток, се работеше секојдневно. За спремност на нашите докажавме на терен неколку пати, меѓутоа ја покажавме и на тој начин што имаме помош од страна. Морам да го спомнам тоа. Имаме добра соработка со постарите колеги, со нели спомнав и дирекција. Имаме добра соработка со Министерството за внатрешни работи. Значи имаме една голема вежба, можам да кажам дека таа вежба е не голема противпожарна вежба. Кој што беше главен организатор и иницијатор за оваа вежба беше Министерството за внатрешни работи, посебно оној сектор што одел за обезбедување на личности. Тука би го поздравил господинот Зоран Нешковски, кој што беше наш гостин, иницијатор и организатор на сета таа вежба. Помогнавме многу ние во спроведување на сета тоа да би било во најдобар ред. Така да таа вежба помина во, нели, според бројот на учесници кои што беше, ние сме премногу задоволни, значи, од крајниот исход на сето тоа.
Учесници беа, нели кој што исполнав Министерство за внатрешни работи, меѓутоа има повеќе сектори во самото Министерство. Ние имахме соработка со секторот, ова е специјалната единица, што е тигрите, ти не дое како испомаш, сектор за специјално дресирани кучиња, крим техниката од нивна страна, и поголем број на учесници земаат Црвениот крст од Кавадарци. Морам да ги поздравам дечките од Црвениот крст, завршија стварно голема работа. По бројност беа најмногу бројни, да, можеме тоа да го видиме и самата вежба, нели? Исто така беа присутни колегите од Пожарникари од Неготино, значи да земете едно учество, едно искуство и за нив, како исто како и за нас. И она таа вежба беше испадна, значи стварно на вистина голема, добра и професионална. Бидејќи да правиш вежба со 400 учесници, стварно не е мала работа, мора да се грижи за сите оние безбедностни мерки, да не би дошло до повреда. Сепак староста на учесниците беше претежно млада популација, нели, самото сценарио не беше такво, нели, на натпревар кој што се одржуваше во спортска сала, јас сме меѓу две спортски екипи, тука би ги поздравил, нели, спортските клубови од целиот град кој што учествуваше исто така во дел од овие вежби, и се испадна максимално добро. Бевме пофален сварно на високите структури кои што занимава со оваа дејност, што за нас е тоа, не е многу драго. Че ги продолжиме овие вежби, се надевам дека овие коронавичи или било кои други вирусни нема да не спречат во тоа, и продолжуваме понатаму. Имаме исто така една поголема вежба направена, тоа е во Скопје. Би сакал да ги поздравам и Коузон Корпорейшн, тоа е една компанија која се занимава, нели, со испраќање на деца во странство, со работа, посебно на брод. Имат многу добар терен направено за обука, значи за бродско противпожарна заштита. Имат специјални тимови од Англија се како инструктори на сето тоа, значи не е само праксата во прашање, има и теорија, значи превентивното заштита, нели, рековме дека е многу важна, исто толку важна како што е брзината на интервенција. Ни беше овозможено нас како противпожарна од Кавадарци да учествуваме со одредена бројка на пожарникари, и поминувме таа бројка, бевме два дена во Скопје. Ни беше добро, убаво дружење беше, научивме доста работи, има тоа некој друг систем, меѓутоа ни треба да знаеме се, нели, би морахме да бидеме подготвени, мораме да бидеме со секој предизвици да не би дошло до некој изненадување. Решивме и договоривме со нив таа обука да ни продолжи. Значи, со Стоник Зоран, да го поздравам, сме на редовна линија со него, мислам дека ова година ќе има повторно отварање доколку ни дозволи ситуацијата, и од ова лето продолжуваме со обука на нивни терен. Со самото тоа, нели, бројката на обучени пожарникари ќе ни биде се поголема и поголема. Различни пожарникари носиме, разни обуки правиме, се надоградуваме редовно, имаме најавени обуки со други единици, заеднички вежби да правиме противпожарни единици со соседните градови. Се надевам дека ќе успееме и тоа да го реализираме, тоа ни беше во план минатата година, меѓутоа ете, како што спомнавме, се мораше да се одложи. Ова година се надевам дека ќе остане така. Беше закажена голема вежба со дирекцијата за заштита и спасување, исто така и таа се одложи. Меѓутоа сето тоа мислам дека ќе го надиме оваа година, и дека ќе се надоградуваме се повеќе и повеќе колку што можеме. Се со цел да бидеме поспремни, да можеме да го заштитиме овој град колку што можеме повеќе. Имавте уште една вежба Љубаш, која што по површина опфати доста. Ајде и за ова да проговориме. Тоа е проектна заштита на градот со, нели, единствена цел заштита на белите дрвови на градот кој што ние ракуваме некои одрчани, и тоа е заштита на висорамината Љубаш. За мене еден посебен проект кој што од големо значење, тоа не беше еден од првите проекти кои што кога почнавме да го работиме во координација со претходниот командир на ова противпожарна единица, тоа било како идеја, ја имал подолго време. Меѓутоа, ете, дошла реализација, нели, се треба подршка, се треба инвестиција, се треба соработка. Во соработка со шумско стопанство од Кавадарци Бор, е да упознаме господинот Петко кој што е одговорен за шумски пожари во овој дел. Во координација со нив, сето овој кога го спремавме овој проект како план, како идеја, кога му го презентиравме на градоначалникот Митко Јанчев, веднаш ни дофиме на разбирање тоа, сакам да ви кажам, че се што е проект, се што е за добро за градот, тој веднаш прифаќа. Значи не прашува дали кошта, што треба, како треба, едноставно мора да се направи. Веднаш ни обезбеди машини, обезбедивме луѓе, организиравме и направивме оние, ако можам да речам, парцели, односно го поделивме Љубаш
Со тоа што со Бодожер израмнивме патишта, значи го направивме парцели, се со цел не дај Боже нели да би дошло дали со невнимание или било која друга причина, за нас тоа е неважно, за нас е важно нели дека има пожар, или нема пожар, да. За да би ни олеснило работата нас. За да, значи сепак доколку на едно такво шумско подрачје што има високи треви, направиш пат 6 метри, скрос и чистен. Од тогаш намека секој година редовно го одржуваме тоа. И така да, за да не би дошло до прескокнување, да, ако веќе не може да го задржи, бар моментално, нели, да го успори движењето. Да го успори движењето се до додека ние се организираме како такви, да ни дојде нели неиспомош од шумското. Еве сега се надевам дека ова година почнавме еден нов проект, тоа е формирање на противпожарно друштво. Тогаш помошта би ни било уште поголема и би ни се улеснило. Ајде проговориме повеќе детали за ова. На седница се даде подршка едногласно од Советот доброволно противпожарно друштво. Кој се ќе земе учество, колку луѓето што ќе бидат во друштвото ќе имаат обуки за да помагаат, бидејќи необучен човек кога ќе влезе во пожар може да направи поголема штета. Така, и да се повреди, и да одмогне. Така, да. Ајде проговориме и за ова. Да, идејата не беше одамна, меѓутоа дојде време реализација сега, нели, времето го даде најдобрите можности за сето тоа да го организираме, да го направиме. Целата ни е, значи имаме повеќе цели, значи ова има повеќе позитивни работи во формирање на ова противпожарно друштво. Нас ни во план да земат учество сите они спортски издруженија, учесници, нели, спортисти во градот, пошто нели сепак и овие вежби наши сепак поврзани тесно со спортот. Така да имаме и до млада популација. Значи тоа и самиот закон не го дозволува, меѓутоа тие деца доколку бидат членови не значи дека би гаснале пожар, нели? Те учествуваат на наши обуки, чисто мора да знаат што во случај на пожар. Што се случува? Ето така, да. Посебно задоволство ми искажува, заборавам да спомнам на Ангела Зова, дека ние сме посетени доста од ученици од училишта, значи самите учителки и наставнички организираат посета како е посебен ден на пожарната единица во Кавадарци и ме радува тоа што дечките знаат што да прашат. Значи има интерес. За нас е големо задоволство кога дете, кога ќе му се објасни сето тоа, че знае што да прави во случај да забележи дека нешто жари, дека нешто гори, дека треба да го обавести првиот нели повозрасен човек што го сретне, дали е тоа дома, дали е тоа на улица, да го запамти нашиот број 193, како да се представи, како да пријави таа забелешка, дали е пожар. И што е за нас најважното, во светската пракса е покажано дека во случај на пожар, дека децата острав се нели или под кревет или се заклучуваат во купател, кој ще покажа дека тоа доста лоша пракса, поради тоа што сите мислим нели дека во случај на пожар кога некој има повредено или не дај Боже погина, дека тоа е само дека од изгорување. Поголемиот дел се починето од загушување, да. Така на нас не е главната цел да му објасниме на децата дека стравот е голем непријател во тој случај, дека морам да земеме храброст за да излеземе од таа просторија, не да се скриеме. И дека не е само огин како огин или температура опасност, меѓутоа дека и самите оние гасови што ги испуштаат како што настануваат како последица од запалување, дека се исто така голема опасност за здравјето и за животот на луѓето. Децата не слушаат внимателно, мислам не слушаат со внимание, подпрашуваат, прашуваат, кажуваат кој какво кревече имал, дали можел таму, дали не можел, што не радува, малце ете така и на шега да извртиме. Па така да ова е цел што е на со помладата популација на ова доброволно противпожарно друштво е преку формирање на вежби и обуки во училишните центри во град Кавадарци. Ние ги почнавме, нели ви спомнав како противпожарна единица, меѓутоа тие повторно би биле посетени поинцитивно и од страна на доброволното противпожарно друштво. Знаете, друго е децата кога меѓу себе си соработуваат како такви, друго е некои деца од одредена возраст кога би соработувале со дечки од нивна возраст. Мислам дека би имале подобро разбирање и начинот на таа обука ќе биде преку едноставни игри. Значи ние имаме веќе план, имаме соработка со некои други противпожарни доброволни противпожарни друштва низ државата, имаме материјал доста собрано, нешто ние имаме од интернет бараме преку тие игри за да нашата младина знае што треба да направи во случај на пожар. Така да тие деца утре кога нели би попраснале, верувам дека тоа знаење би останало во нив. Утре, не дај Боже, било каква интервенција да е дали на улица, дали ке комшија, да имаш таков лице во својата близина би било стварно благодет и добро.
Да спомнеме дека противпожарното друштво ќе го носи името на Сашко Гешовски. Да. Еве, 193 е телефонот на кој што се пријавуваат пожарите. Дали кога сме тука кај младите, дали се уште ги има оние шеги од порано дека нели се јавуваат, пријавуваат лажно и така? Така, да, да. Па не, немаме доста време така осетено, така да мислам дека се надам дека надината е веќе... Надминати се тие проблеми, мислам дека има сега други занимации кога ја праши нели телефонот, што не радува. Меѓутоа и од таа страна сме нели малку и заштитени, сега е дигитализирано, веќе се знае кој се јавува, бројот го пишува, така да си сноси тука и малци кривишна одговорност. Меѓутоа ја мислам дека повеќе до свест отколку страват од кривишна одговорност, што посебно исто така не радува. Името на доброволното противпожарно друштво ќе биде, да, Сашко Гешовски, тоа е нашиот нели херој, првата жртва од нели патната во бивша Југославија. За нас како Кавдарчани значено име, мој комшија, заедно пораснавме, цел живот бевме заедно до тој кобе момент. Јас како мадер ми е посебно мило што името ќе го носи на мојот пријател комшија Сашко Гешовски. Целото ќе биде хуманитарно. Се неговото име, нели, да му служи на градот, да носи позитивни работи, хуманитарни работи и да биде вечно запаметено во нашите срца. Има ли планови за доопремување, што е она следно во таа насока? 2021 не е година каде што мислам дека че, барем така не е во план, сега се надеваме дека нема некоја виша сила да не спречи во нашата намера. Со набавување на опрема, една од тие главни цели наши со градоначалникот е набавување на ново противпожарно возило, нели, кое што ни е многу значено. Тоа би било возило со помал капацитет, за да може, нели, за да полесно манеѓурираме низ градските улици, а да бидеме навремено и присутни. Тоа не е како цел за оваа година. Моментално сме конкуренти за да набавиме ново возило, исто така джип, марка джип, или помало комби, како што е во техничките карактеристики. Се надам дека ќе успееме и оде, и на тој начин, доколку успееме сето тоа да го набавиме, мислам дека ќе бидеме многу добро премени. Сега да не се проверуваме со другите дали ќе бидеме најдобри или не. Нас не е важно кај Вадар се да го обслужиме, да бидеме спремни, да бидеме добро премени, во случај нели едно возило, каже да имаме резервно возило. Некако територијална противпожарна единица, нели сами збор територијална, ние сме обврзани да служиме ни секторни и Македонија ни издржавата, доколку тоа биде побарано од нас. За таа цел, нели, ни потребна модерна опрема, модерни возила, нели, не е само локална употреба. Тука морам да кажам дека тука многу се докажавме, помагавме сега што е потребно ке на нашите колеги и сограѓани. Ете кога беше онај немил настан во Велес, нели кога се запали целото околина на езерото Младост во Велес, бевме таму неколку дена, останавме таму, помагавме колку што е тоа можно, колку што беше тоа потребно на нашите колеги. Мило ми е поради тоа, дадовме доста резултати таму, помогнавме. Се благодарни луѓето, мислам, покажавме хуманитарност, тоа нели сепак треба да се шири меѓу нас пожарникарите како тим. Помагавме на колегите од Прилеп кога има проблеми со претворот кога се запали. Помагавме колегите од Струмица кога нели има проблеми со Сладарговскиот центар Глобал, така да имавме една порака напишана на електронските медиуми дека помагаме и ќе помагаме. Тоа е најважното за професијата која што ви работите. Многу пати преку нашиот медиум сте апелирале да се избегнува палење на стрништа, меги, остатоци од после кроење растителни. Меѓутоа, некако се уште тука не се прифаќаат во најголем дел овие апели. Има шумски пожари и изминативе денов имавте во една ден 3-4 интервенции. Како да ги натераме еве земеделските производители да бидат одговорни во тој дел, бидејќи покрај тоа што ќе настрада нивниот насад, може да настрада многу голема површина од земјоделски насад или да направиме штета и на белите дробови, како што го викаме зелени. Да, да, така добро прашање. Вака се јавил, значи, еден, да не речам жален податок, според оние податоци што ги вадим или што кажав, според број на пожари, нели ги делиме дали се технички, дали се надворешни, внатрешни, така натаму. Минатата година или за време на ковидот, табеларен резултат ни покажа дека минатата година за време на ковидот бројот на шумски пожари ни беше најмал, што е добар причинител дека тоа е сето човечки фактор.
Ние пробавме, нели? Сами кажавте дека апелираме преку медиумите, апелираме преку вас, делиме флаери, Министерството за внатрешни работи исто така во соработка со нив информира граѓаните преку сообраќајната полиција. Да го поздравам, нели, Димитар Каракулев, кој што сме добра координација со него, преку, нели, со координација со нив, дали Министерството за внатрешни работи, дали Црвениот крст, младите лица исто така ги ангажиравме на плоштадот, на пазарот, имавме исто така запознавање, делење флаери. Меѓутоа, како што спомнавме предходно, додека свеста не ни проработи, мислам дека малку бавно чини одат работите. Меѓутоа, како што кажав, за разлика од почеток кога се вработивме, од година на година се повеќе луѓе се минуваат работите. Може би бавно, меѓутоа сепак не радува дека сепак има некој движење. Значи бавно, сепак нели боли ништо нега ништо. Ќе продолжиме ние со таа навика. Се надевам дека со како оние оштетувања се случуваат, дека и самите граѓани веќе ќе почнат свеста да му се разбудува. Поради тоа што некако противпожарни единици сме должни секој да настанат пожар, доколку собственикот на оштетениот не побара нели потврда за настанот, ние го даваме сето тоа. И веќе почнува да се оптужуваат луѓето, да си бара штетите, значи не било како претходно, веќе се размрдуваат работите, ако можам да кажам. Така да луѓето знаат, веќе мислам дека и се добиени првите пресуди околу, според информациите што имам, првите пресуди и околу поносувањето на пријава страна на инспекторатот, меѓутоа и од првите оптужби што се случуваат меѓу нив, поради тоа што не е повикувани сме на суд како сведоци, дека дали сме интернирани, не сме интернирани, и за тоа знаеме дека веќе има некои такви работи, имаат тука раздвижување, кој што претходно ги немало. Апелирам до граѓаните, нели, за да не мора да го запознават нели оне палењето по лошиот пат, нели, да не биде преку казнување или оптужување, свеста да ни преработи пред да ни се случат тие немали настани, да тие ожени нели бидат контролирани се запалат и да бидат фер, поради тоа што има доста настани, тоа се пали и собственикот и заминува. Значи тоа е најнефирски нешто може да се случи. Подобро е да биде таму доколку случај да избега нели пожар, да ни информира, да интернираме и заедно да го сработиме сето тоа, за да не би дошло до поголема штета, отколку да знамени па да нема кој да не интернира, овој да не пријави кај нас, па доколку додека не пријави, тоа е веќе големи размери и штета ќе биде многу поголема за сите нас. Поради тоа што не е само финансиската штета или материјалната штета што на терен се случува, штетата исто ја чувствуваме сите нели преку самото загадување на воздухот од еколошката гледна точка. Поговоривме доста за работењето на професијата пожарникар, за работењето на територијалната противпожарна единица. Тука ќе го заокружиме разговорот. Апелиравме ви уште еднаш порака за крај до граѓаните, до нашите гледачи. Можам да кажам само да граѓаните можат да има слободна доверба во нашата служба, дека може да се чувствуваат безбедно, тука сме, постоиме и ќе постоиме за вас, сепак постоиме за граѓаните на град Кавадарци. Еден апел, значи до сите вас, не значи дека ако ние немаме работа, дека се издржаваме, ние тоа слободно време го користиме за други намени. Еве можам да спомнам дека за време на ковидот бевме доста активни, бевме во соработка со сите релевантни служби кои што помагаа за во случај на ковидот. Изработувавме маски. Значи тоа ете да го поздравам нашиот сограѓанин Коста Бојаджиев, кој што беше голем иницијатор за овие маски, за овие визири кои што испремавме, кои што ние во нели со координација преку Коста изработивме неколку стотици маски кои што беа бесплатно делувани, посебно на стручни служби кои што беа директно замешани или да на удар од страна на ковидот. Така да подобро е да немаме професионални активности. Значи тоа време да го поминеме во некои хуманитарни други ангажмани или обуки и вежби, отколку да се занимаваме со гасење пожар. Да. Благодарам. Ви благодарам и вас. На крај, како што кажа командирот Александар Чадамов, што помалку работа за пожарникарите, подобро за сите, меѓутоа за тоа да биде така и ти да имаат што помалку работа, треба да дадеме придонес сите ние граѓаните. Само одговорно кон животната средина, кон личниот имот, меѓутоа и кон обштествениот имот. Благодарам за вниманието, ова беше емисијата Го сакам Кавадарци, посветена на територијалната противпожарна единица Кавадарци.